Наместо да биде презентиран, власта се уште го крои петтиот пакет мерки за помош на граѓаните и стопанството и покрај најавата дека помошта ќе дојде навреме, сепак и со тоа се доцни. За спас на бизнисите, стопанските комори велат дека ликвидноста на компаниите мора да биде во фокусот, а мерките да бидат насочени кон малите и средни компании, зашто очигледно тие најмногу ги има во Македонија. Вице-премиерот за економски прашања Фатмир Битики е оптимист дека со него ќе се задоволат бизнис потребите, но прашањето е колку и тој реално ќе помогне. Ако се суди според реакциите на бизнисот од досегашните 4 пакети, тие не ги дале посакуваните резултати. Владата работи на сетови на мерки кои ќе ја придвижат економијата напред. Во претходните угостителството и туризмот беа сериозно поддржани, зашто државата со уредба го ограничи нивното работење. Во моментов факт е дека угостителите имаат можност да работат, секако следејќи ги усвоените протоколи. Петтиот пакет на мерки е во духот на заздравување и рестарт на економијата, вели Битики. Инаку оптимизмот на власта не значи ништо наспроти песимизмот на стопанството, зашто и досегашната помош не ги дала посакуваните резултати. Дека тоа е така, велат и текстилците кои се соочуваат со еден куп проблеми и се пред колапс. Бараат државата да не предлага само козметички мерки, туку и реални, кои суштински ќе им помогнат за компаниите. Сите тие мерки се нешто што или треба да трае до крајот на пандемијата без исклучок, односно да нема, еве како сега што за јануари веќе нема поддршка во делот на платите, значи тоа да иде во континуитет или да се откаже, затоа што најголемиот проблем кај текстилните компании што немаат работа, доколку тоа не се свати така и се мисли да се оди само на месечно ниво, во тој случај како што и сега се случува, секојдневно ќе се затвараат компании. Единствени кои седнаа на маса со власта се угостителите, кои уште еднаш побараа исплата на плати и субвенции за сите вработени во секторот до завршување на пандемијата. Од предложените 5 барања прифатени им биле само пола, а за останатите велат ќе дискутирале наредниот период. Задоволни ќе може да кажеме тогаш кога и реално ќе ги добиеме мерките, меѓутоа фактот дека веќе на масата можеме да дадеме наш допринос дека тоа што се носи соодействува на нашите потреби и очекувања, може да кажеме дека првиот чекор кон успехот сме го, кон доброто за работата за угостителската индустрија сме го направиле. Инаку уште минатата недела економските министри изјавија дека петтиот пакет антикризни мерки за спас на стопанството и граѓаните ќе стигнел кон крајот на месецов, но од него се уште нема ништо освен само најава. Според последните податоци на Агенцијата за вработување, досега над 6200 фирми ставиле клуч на врата, 17.000 луѓе останале на улица.